Сега, откако темата за парламентарните избори е затворено прашање до 2024 година, Мицковски треба да се откаже од натамошни блокади и опструкции. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ треба да покажат одговорност и конструктивност. Законските решенија за граѓаните и помош во време на криза да бидат усвоени. Примери низ светот има бројни. Во време на глобална криза, опозицијата и власта треба заедно да работат во интерес на граѓаните, а не опозицијата да блокира, да кочи и опструира. Тоа го нема никаде во светот, освен кај ВМРО-ДПМНЕ. Затоа повикуваме на разум. ВМРО-ДПМНЕ сега треба да покаже конструктивност, да почне да работи за интересите на граѓаните, наместо за личните амбиции на Христијан Мицковски. Граѓаните во овој чувствителен период од сите политички субјекти со право очекуваат одговорност, очекуваат работа и посветеност во надминување на последиците од глобалната криза. Впрочем, оваа порака граѓаните му ја испратија директно на Мицковски со дебаклот на митингот и слабиот одзив. Јасна е пораката на граѓаните до Мицковски. Не сакаат блокади, не сакаат опструкции, туку очекуваат одговорност од сите партии. Граѓаните се против блокади и опструкции и очекуваат решенија за проблемите предизвикани од светската економска криза. Таа порака Мицковски мора да ја прими, да постапи во интерес на граѓаните, а не своеглаво да води инает.